Так. Дали вака на ретро ке изиграме една јас и ти? Кадар крупен. Широк, чекай. Не е крупен. Широк. Широк кадар, почнуваме? Чекај. Ке чекаме? Чекаме. Еден. Ова си ти. Дрмаме утрово, а сега ќе одиме со ретро сме денеска. Ретро сме со утринскиот хит, Авичи и Рита. Да, ура. А, уживајте.